Ja сакам да кажам дека сум навистина возбудена што по толку години од 93-та, 4-та од предождот повторно се среќаваме со господинот Шербеджија на професионална заработка на сега филмот кој што следува. Многу сум среќна што е баш овој филм и овој текст со кој што јас сум поврзана од моите студентски денови. Во Скопје се случи, после неколку години од произведбата во Загреб, се случи представата за ослободување на Скопје, тогаш во режија на Слободан Унковски. Представата беше во еден многу необичен простор во старата срушена железничка станица и беше навистина фантастично доживување да се присуствува на тој чин. Сакам да му се заблагодарам на Душан Јовановиќ, кој што напиша таков убав човечки текст кој што функционира и понадаму и во целиот свет, како што можеме да слушнеме од Раде Шебезија. Не знам колку знаете, Душан Јовановиќ го има поминато дел од своето детство за време на Втората светска војна, тој живеел во Скопје, така да се работи за дел имагинација, дел на вистинска приказна за вистински луѓе кои што тогаш живееле, веројатно биле комши или пријатели на Душан Јовановиќ, ќе го прашаме ако се појави да ни даде поддршка од текот на снимањето. И уште нешто. Многу сум среќна што мојот град Скопје ќе добие филм со името во насловот. Ослободување на Скопје, верувам дека ќе биде култен филм за овој град.